На пригодна свеченост во салата на Занаетчискиот дом, Општинската изборна комисија денеска ги врачи уверенијата на Максим Димитриевски за избран градоначалник на општина Куманово и на 33-ца нови членови на Советот. Бранкица Димковиќ, претседателката на ОИК Куманово, ги повика сите заедно да работат согласно законот и со почитување на Уставот. Би сакала во мое лично име и во име на Општинската изборна комисија Куманово да ви честитам за изборот на градоначалник и за избор на советници во Совет на општина Куманово. Ве повикувам функцијата градоначалник Ве повикувам функцијата градоначалник и советник да ја извршувате согласно законот, совесно и одговорно, со почитување на Уставот, законите и прописите при вршење на вашите права и должности како советници и како градоначалник. Ве повикувам со вашите иницијативи и предлози како градоначалник и советници сите заедно да ја подобриме животната средина и природа во општината Куманово, со подобрување на сите сегменти во нашата општина, културата, спортот, социјалната заштита и образованието. Уште еднаш ви посакувам честитки на изборот и ви посакувам успешна работа како на градоначалникот, така и на советниците во Советот на општина Куманово. Градоначалникот Максим Димитриевски во своето обраќање им порача на советниците да работат сите заедно во интерес на граѓаните, без разлика на политичката или било која друга определеност. На сите изберени советници да им посакам успешна работа. Очекувам дека без разлика на политичка или било која определеност, ќе имаме успешна работа во следните 4 години, бидејќи сепак нашата заедничка цел е да работиме во интерес на нашите граѓани и нашиот град. Сакаме да го видиме Куманово во уште поубаво светло и секако дека сите, без разлика кој со какви убедувања сме и од каде доаѓаме, сепак доаѓаме од Куманово, ќе работиме исклучиво за интересите на нашите граѓани, на кумановки и кумановци и да го трансформираме Куманово во едно модерно и убаво место за живеење. На локалните избори најголем број, односно 10 советнички места, освои коалицијата на СДСМ. Граѓанската иницијатива „За наше Куманово“ осум советнички места, коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ седум, ДУИ четири, коалицијата Алијанса на Албанците и Алтернатива две советнички места, а по еден советник имаат Левица и БЕСА.